Средното општинско училиште „Коста Сусинов“ од Радовиш одржа редовна родителска средба. Во рамките на оваа средба училиштето одржа и отворен ден, на кој родителите имаа можност да разговараат со секој професор поединечно за успехот на нивните деца. Како што истакна директорката Венка Тадирова, родителската средба се одржа во два дена, за прва и трета и за втора и четврта година, но родителите сѐ послабо се одзиваат на поканите. Па да ви кажам дека во последно време немаме присутност на родителите, иако наша желба секогаш е да бидат присутни сите родители, бидејќи само така можеме да дојдеме до прави информации, до желби на самите родители и до тоа како треба да напредуват учениците, но за жал сѐ помалку и помалку родители се присутни на родителските средби и на отворените денови, што покажува некаква незаинтересираност на самите родители. Тадирова истакна дека најчесто причината поради која родителите не успеваат да дојдат на родителските средби е поради работните обврски, но има и такви кои не се доволно заинтересирани за успехот на нивните деца во училиште. Па не знам која е причината за неприсуството, бидејќи голем дел од родителите не ја кажуваат причината поради која не присуствуваат. Не дека не ги почитуваат. Дел од нив сигурно и немаат време. И немаат време, тоа е денешното оправдување дека поголем дел од родителите не може да стасат поради голем број на обврски на родителските средби. Таа напомена дека доколку родителите не се во можност да присуствуваат на закажаните родителски средби, училиштето е отворено 12 часа дневно и можат да дојдат да разговараат со класните раководители, предметните професори или педагошката служба за да се информираат.